Блиску до Тетово, а сепак далеко од загадувањето. Во Тетовско селце не причека немирен ветер и сонце, но и загрижени со граѓани, кои се уште во меморијата ја имаат кобната 2001 година. Нивното мирно секојдневие неодамна се наруши од како селаните разбрале дека некои веб портали објавиле како на Шарпланина се шетаат вооружени лица, кои подготвуваат насилни напади. Токму во овој крај, пред 16 години, започна војниот конфликт во Македонија. Во сред политичка криза и кревка меѓуетничка состојба, беа објавени непроверени и сензацијски информации. Порталите ја расширија спекулацијата дека 80-тина војници се спремале да ја преземат територијата каде што живеат албанци во западниот дел од Македонија и да прогласат независна Илирида. Но на терен, ваквите информации од жителите на селата Селце и Гајре се одбиени како невистини и манипулации. Председателот на местната заедница Селце, Кјани Хисени, за Нова вели: «Ние се изгоревме еднаш во 2001-та. Втор пат нема шанси». Аз пак съм Штевертет. В шата и селце Нуконшт и Армотосот. Едеска проблеми ич. Мир покта пропаганда и бойн, вет. Нирзите цилят јан дерин фит, тако раптовар. Хисени вели дека нема веќе причини зошто народот од овој крај да пати. Единствени кои сакаат проблеми се политичарите, смета тој. А дочкај кам бон доме девета, един шо мир, шкакам бон, кукам бон, сикам бон, ме популатен, шкакам лјд. Декам прон ке дереже, а то доти джин, чаре витит. Псе попли ме хе кет... кјамет, си да теми. Попли и па фајшен. Попли ќе отја, a frojnë diçka punë, apo diçka tjetojnë, edhe ata qka e fitojnë me djerës, këta ja marën. Kjo është vetëm të ne, kjo, të neve kjo. Edhe qka thotë më në fund, popli Armatos, popli e bojnë. Jo, e vërtet sa as pak, po është gënjeshtër svi. Kretë kjo. Жителите на селце во кое живеат само албанци се лутат кога ќе прашат дали се грижат за својата безбедност. На сред село, во локалната чајџилница, разговаравме со повеќе луѓе, кои се револтирани и разочарани од политичарите и партиите. Некои дури се плашат дека политиката повторно сака да го втурне народот во несакан конфликт. Нукош е сакт, тој е веќе преколиме, а та мундита прем тој се нука азјан. Ња, едита, ванорот е пшатик селц, јен тој е тоа мениндим социјале, për 650 shpive, mund të kese 80 punësohën pjerët janë këtë mendimo sociale, nuk ka azion, vetëm bëjnë shpekulime për të imluhe gjonat e veta. Za njëf pushkata ne e opcija. Ne gji maqat etnički prashenja, gji maqi egzistencija. Sakaat svojte deca da im ostanat vë kukite, a ne da begaat od zemjava. Od celo selo, samo 80-tina luge se vrabuteni. No baraat i patishta. Оти се служат со оној кој последен пат бил граден во 80-тите. Аз не хер. Јо, прете тоа веќе не арте на селце. Руга не пачи шо? Е, чфори инвестими и барабарта на тргома оти не ерму. Анш, мачанин саде шкупи е бон. Јо се штипи, јо се гостивари, јо се... Слични се реакциите и во градот Тетово. Јас сум македонец, имам албанци другари, добри другари сме, се дружимо, у комши имам албанци, кај ними идеме на чај, они доваѓаат кај нас. Да. Супер. Ја мислим дека по релаксирани односи од сега немало никогаш овде. Тогаш беше фингрено тоа све на место на работа, макар и мојата куќа настаја во тој конфликт. Ама ги кривам политичарите само. Тие допринесува и тогаш и за сегашната ситуација политичари да се креат. То граѓани ве си соработуваме, у село живиме заедно, без проблем. Тоа од мене. На тоа сакам ми е мир да биде, ама политичарите не знам што ќе биде. А ако не браниме ми е и македонците и албонците заедно, нема држава. Како се живее во Тетово? Никако. Зошто мислите така? Никако. После 7 сати да те страв да излезеш на пут. Си биле еден македонец, албанец и ром. Вака почнуваат многу народни вицови. Но ние ги најдовме тројцата тетовчани, како пијат кафе и имаат мал одмор во сладкарницата која се наоѓа до пазарчето.
За политичарите се е најлош, а за народот велат дека е добар и сакал да живее заедно. Ние националности живимо супер, само функционерите мутии, кажам, не знам на македонски како се каже. Не, тие унатре да ги ставлам и мученица да ги прем, ништо друго. Да, мученицата е скупа. И нека политичарите се најгриви. Ау, по кој са други? Нема по-добар народ од народот што живи у Македонија. Најмирни, нај... Што да кажем? Сите омладина со факултетни заминали. Што ќе правиме ми? Кај нас нема делба. Кој, сега, кој што да ви кажем? Факултетово поедно... нигде нема. Тачно, живиме добро. Еве, јас сум македонец. Да. Он ствари православен македонец. Он да, е албанец, тој е албанец. Да. Овде е пазар, сите жива заедно. Да. Камо за нашите деца да работат, па да видиме еден ден добар. Епа, ова е политика. Не е крив, ни делба на нација, на вера, на ништо. Тоа делба е нелоша работа. Не ми сметат людите. Лажа политичарите, лажа... Нема више наши. Двојазично, стројаджинство, бугарски, турски, да, цигански. Не смета јазично. Народот збори како са. Супер. Да. Јас сум македонец, знам албански. Да, живем тука. Тоа нигде не е пречка. Пречка нема е пречка, пречка е у политичарите што га изгубиле довербата на народот. Ќе дојде време да никој не гласа за оваа политика. Без обзира на која партија е. Сабале народот станува, не знае сабале дали ќе има струја или нема. Да. Не знае дали ќе оди да купи леп за детето едно кило млеко. Тоа е ова невидена работа. Ова и у Турско, кажува луѓе, има по 100 години и у Турско не било вака. Тетовчани ги оставивме во мир, но во незадоволство. Не поради пушки и висока политика. Туку поради основната обврска на политичарите, да им го подобрат секојдневниот живот. Велат, за таа нивна неодговорност, секојдневно ќе ги подсетуваат и нема да им простат никогаш.